20 часот, време за централниот дневник на Канал Плус телевизија, а започнуваме виднаш по кратката најава на делот содржините. Целосно завршена е постапката за продажба на градскиот базен. Општина Штип инкасира околу 4,5 милиони денари, а нов собственик е штипската компанија Оаза Екстра Скопско. Во тека се идвата на оризот во источниот регион. Оризопроизводителите задоволни од навременото пуштање на водата, но реагираат на отежнатиот пласман на оризот. Активностите околу овогодинешното издание на Макфест се при крај. Денес е потврдено гостувањето во шоу програмата на првиот победник на Макфест, Хелена Благне. Извршниот и централниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ доцна синоќа заклучија дека нема поголем приоритет од почитување на уставот и законите на Република Македонија и членовите на овие две тела одлучија партијата денеска до Државната изборна комисија да достави листа на кандидати за предвремените парламентарни избори закажани на 5 јуни, истакна директорот на Центарот за комуникации на партијата Иво Котески. СДСМ, ДУИ и ДПА нема да поднесат кандидатски листи до Државната изборна комисија, со што го потврдуваат својот став дека нема да учествуваат на избори. Рокот за извршување на изборни действија за предвремените избори истекува на полноќ. Единствено партијата на Јанко Бачев, Народно движење за Македонија, достави листи со свои кандидати за пратеници до 6 изборни единици. Откако Државната изборна комисија ќе ги добие листите, има рокот 48 часа за да утврди дали листата на кандидати е поднесена во утврдениот рок и дали е составена во согласно со одредбите на изборниот закон. Конституирана Обштинска изборна комисија во Штип, нов председател е Сенка Андреева, Обштински инспектор за животна средина. Во однос на последните избори во Обштина Штип нема промени во бројот на гласачките места, а минимални се промените и во избирачките одбори. Ние имавме задача на 5 мај 2016 и 6 мај 2016, откако се состанавме, ги прочешлавме или како вели мене, ги прогледавме сите изборни списоци, така што утврдивме дека избирачките одборни списоци се во ред како минатите председателски, со исклучок на неколку едини, мислам лица или поединци, кои во исчекување ти да бидат соодветно пополнети, значи да се финализира тој список. Било каква политичка нестабилност негативно влијае врз инвестициите, врз големувањето на економските активности и се разбира врз развојот на една економија. Дали и како моменталната политичка криза во државата ја чувствуваат стопанствениците? Деновиве сме сведоци на повеќе протести и контрапротести во државава. Политичката криза и нејзината разврска се предмет на секојдневна полемика меѓу политичките опоненти, но и меѓу граѓаните, од причина што нејзините репрекурсии можат да бидат далекосежни. Дека политичката стабилност е предуслов за нормално работење на стопанските субјекти, тврди и Ангел Димитров, председател на Организацијата на работодавачи на Македонија. Тој во контактната емисија на Канал Плюс телевизија, говорејќи за влијанието на политичката криза врз стопанството, меѓу другото рече. Тоа не значи сега пак бланко дека сите компании кидат надолу, сите ќе пропаѓаат и така натаму сите договори со нашите стратешки партнери од надвор ќе се затворат. Значи не треба така едноставно да ги гледаме работите. Во најправин страдат новите инвестиции. Значи одлуките за нови инвестиции сигурно ќе се барем одложат за некој период. Веќе е забележано одредени откажувања на закажани состаноци за идни преговарања, за идни бизниси. Значи тоа не станува збор дека се откажале постоечките бизниси, но оние партнери кои имале веќе закажани состаноци со нивни надворшни партнери ги откажале состаноците. Факт е дека оваа состојба негативно влијае на постоечките бизниси, а особено на новите инвестиции, бидејќи одлуките за нив ќе се одложат барем за одреден период, додава Димитров.
А дали оваа криза на некој начин ќе придонесе и за откажување на нови инвестиции во Македонија? Представниците на владата исто така најавуваат дека од нивните тимови кои ја промовираат Македонија како бизнис, добро место за водење на бизнис, дека некои нивни партнери кои биле заинтересирани ги стопирале инвестициите. За инвестициите е... Мислам, можам да кажам дека 100% во овој период ни една поголема инвестиција, особено гринфилд инвестиција, нема да започне во ваква нестабилна политичка состојба во државата. Сепак, политичката криза во земјава се уште трае, а кои ќе бидат последиците од истата останува да се види. Целосно завршена е постапката за продажба на градскиот базен. Општина Штипин касира околу 4,5 милиони динари, а нов собственик е штипската компанија Оаза Екстра Скопско. Постапката за откуп на околу 15.000 метри квадратни околно земјиште по цена од 1.080 динари за метар квадратен ќе се реализира после изборите. Продажбата на градскиот базен во Штип најде на критика од страна на опозицијата во Комисијата за финансии при Општина Штип. На денес одржаната седница опозицијските членови изразија незадоволство од постигнатата цена за продажба на базенот, за кој единствен понудувач на електронската аукција на 8 март беше штипската компанија Оаза Екстра Скопско. Како единствен понудувач се јави фирмата Оаза Екстра Скопско од Штип со понудена цена од 4.455.329 денари, што е за 2% помала од почетната цена утврдена во одлуката која изнесуваше 4.950.365 денари. Понудувачот ја искористил можноста што му ја дава член 26 став 4 од Законот за располагање со ствари за недвижна собственост, каде што вика дека доколку во првите 5 минути нема понуда, автоматски системот генерира 2% помала вредност на почетната цена. Став на опозицијата е дека паѓаат во вода очекувањата на Советот дека со електронската аукција ќе се зголеми цената на градскиот базен. Таа не само што не е повисока од основната, туку со тоа што само една компанија учествувала на аукцијата, истата е намалена, беше кажано на седницата на Комисија за финансии. Оно што се очекуваше, што јавноста го очекуваше, дека има еден само, една фирма што ќе учествува на тендерот, се обистини. Цената почетна од 4 милиона 950 000 денари не е ни достигната, туку е понудена цена и прифаната 4 милиона 455 000 денара. Или тоа е, значи, отприлика околу 8 000 евра пониска цена во однос на она што беше проценета почетна вредност на објекта. Постапката за продажба на земјиштето околу градскиот базен со површина од околу 15.000 метри квадратни ќе се реализира по завршување на изборите, бидејќи продажба на државно земјиште во предизборен период е забрането. Носителите на правата на недвижностите кои останале со незапишани права во катастарските општини, Цира општина Македонска Каменица, Рајчани, Нивичани и Полаки општина Кочани, во периодот од 9 мај до 30 јуни 2016 година, ќе треба да поднесат пријава за ажурирање на податоците во катастарот на недвижности. Со измените на Законот за катастар на недвижности од 2013 година се овозможи за катастарските општини, каде што процентот на незапишани права е поголем од 20%. Врз основа на годишна програма на владата на Република Македонија, на поднесена пријава на граѓаните и правните лица, Агенцијата за катастар на недвижности треба да изврши бесплатно запишување на правата на собственост. Со годишната програма за 2015 година во надлежност на Одделението во Кочани беа предвидени 4 катастарски општини – Пасаджиково, Главовица, Јастребник и Пресека. Со цел понатамошно намалување на процентот на незапишани права, Владата на Република Македонија ја усвои годишната програма за ажурирање на податоците по службена должност за 2016 година и во неа се предвидени 4 нови катастарски општини кои се под надлежност на Одделението за катастар во Кочани. Тоа се Цера, Рајчани, Нивичани и Полаки. Ја користам оваа прилика да ги повикам сите граѓани кои што имаат недвижен имот во овие катастарски општини, значи Цера, Рајчани, Нивичани и Полаки, да поднесат пријава до Одделението за катастар на недвижности во Кочани, кон која ќе ја приложат целокупната документација со која што располагат. Значи тоа се договори, решенија,
акти на државни органи, поседовни листови и слично, пошто Агенцијата за катастар на недвижности ќе изврши бесплатно запишување на правото на собственост. Доколку граѓаните во предвидениот рок не поднесат пријава за запишување, Агенцијата за катастар на недвижности по службена должност ќе изврши усогласување врз основа на стариот пример. Меѓутоа, истото нема да се изврши со голема прецизност. Пријавите за ажурирање за податоците на недвижности во просториите на подрачното одделение за катастар на недвижности во Кочани може да се поднесуваат секој работен ден од 8:30 до 16:30 часот. Пријава во електронска форма може да подигнат од официјалната веб страница на агенцијата и електронски да ја достават на имејл адресата m.petkov@katastar.gov.mk. Годинава за прв пат водата за наводнување навреме стигна до ризовите површини. Во тека сидбата на така нареченото бело злато, кое само во Крупишко ќе биде застапено на повеќе од 800 хектари. Оризарите задоволни од водата, но не и од пласманот на ланската рекулта. Во теке сидбата на оризот, годинава 800 хектари со ориз ке посејат оризарите од Штипско Крупиште. Оризопроизводителите задоволни од навременото пуштање на водата, но реагираат на отежнатиот пласман на оризот. Велат амбарите се уште им се полни од ланската реколта. Оризарите бараат откупната цена на белиот ориз да биде 50 денари, а арпата да се откупува по 25 денари. Оризарите родот не сакаат да го даваат по ниска цена, поради тоа што откупувачите им нудат многу помалку. Велат не го даваме, бидејќи не ни се исплаќа трудот. Има доволно вода, само нема ред на сите оризи, знаеш. И лански ориз ни стоја целио. Нема ни цена, нема ништо. Не го откупува никој. Тоа е работата. 800 хектара. Ке се сее целото, ама шо нема цена, тоа е работа. Нема пари народ, нафта да си земе. Не се откупува оризо, тоа е работата. Има и турски, и наш има, едрото семе. Ние имаме едрото семе. Андреја Сејано. Ама не ти зима никој, не те пита никој колку пари шо. Понапред носиме 45 динара, а беше 55 динара. Спадна цената на 45, шо се вика. И сега 40 динара. Сега нима рандаман. Цедете на цедило и ти джаве, оно е. Земе ти го ризо, джаве. Има и да не однесе, така кажано, од овие поројните дождови. Но меѓутоа не сме задоволни, како земјоделци, не сме задоволни од цена. Земјоделците велат тежок е патот да се произведе белото злато. Неквалитетните препарати многу влијаат врз оризот. А кога сеидбата на оризот е во полнек, се зголемија и цените на нафтените деривати. 40 динара сега не го зема, а треба од 50 да не биде доле срце. Тоа е работа. Од 50 денара и 25 арпа. Со 25 арпа. Па околе 3 хектара. Околе 3 хектара. Али джабе, работеме како безволја. Работеме. Вештачките препарати, вештачките ѓубрива са многу поскапи, за разлика од предходните години. Нафтата е многу поскапа, немаме од онаа што е зелена нафта, така кажано. Вода има. Бреганца Т-4, системската. Само скапе препарати, 100 евра едно кило течност, неквалитетно. Една вреќа ѓубри 1500 динара. Едно кило ориз семе 300, 400, 500 динара. Е дека ја жетва хедеро 3 метра 4 заврти и ледарка. Инаку оваа пролет се наводнуваат 9000 хектари атарите на Кочани, Виница, Штип и Свети Николе, од кои 5000 хектари се под ориз. Во Кочанско површините под ориз годинава зафаќаат 3500 хектари, што е за 1500 повеќе од минатата година. И во Виничко градец се шири болест кај кравите. Неофицијално сите законски пропишани мерки се преземаат од страна на надлежните, а производителите бараат соодветна и брза компензација од страна на државата и отворење на пазарот во Облишево.
Истоката во Виничко не е имуна на новата кожна болест, а првиот случај е лоциран во село Градец. Заболените грла се уништени, а со останатите ќе се постапува согласно законските прописи. Се правичните неофицијални информации кои ги добивме од надлежните служби и ветеринарните лекари. Со селаните кои чуваат стока, информирани се за болеста и очекуваат конкретни инструкции од своите матични ветеринари. Бе, ние ќе преземеме, ако дојдат ветеринарите, мораме ние да им јавиме и на них да дојдат. Според сточарите, мерките кои се преземаат од страна на надлежните не можат да бидат од корист за производителите, бидејќи тоа се фамилии кои екзистираат само од стоката и млекото, чиј откуп е стопиран деновиве. Предлагам у тоа, тоа што е заболено, тоа да му се одземе, а оно другото што е си здраво, зашто да останува, да му го одзима и да се нервира, тоа ќе се плати. Ако кошта 500 евра, он ќе му даде 200-300 евра. Тоа ќе државата ќе не се созбие. Едно кило млеко е 15-16 динара. Сточниот пазар во Виница како алтернатива за одгледувачите на стока од Виничко денес беше отворен за купувачите, но производителите остро реагираа на затварањето на пазарот во Облешево, кој според нив е најважната трговска точка на истокот. Тај затворањето на пазарот се затвара источниот дел на Македонија, затоа што и млекото, ако им го запрат, луѓето ќе запрат со своја живот. Болеста не е опасна по здравјето на луѓето, но значително ќе го погоди и така плиткиот буџет на сточарите, кој државата треба подитно да го компензира, за да се одржи барем досегашниот континуитет во оваа чувствителна земјоделска дејност. Активностите околу овогодинешното издание на Макфест се при крај. Денес е потврдено гостувањето на првиот победник на Макфест, Хелена Благне, Биг Биндот на Македонската радиотелевизија и групата на Джими Роджерс од Австрија ке настапат како дел од шоу програмите. Веќе е познато, 23 македонски и 7 странски исполнувачи, меѓу кои Джудит Ван Хел од Германија и Марија Масле од Словенија, ќе настапуваат во текот на двете полуфинални вечери. Околу 80% од композициите веќе се снимани во студио. Пробите на Ревискиот оркестар започнале уште пред месец и половина. Подготвено е CD со сите numeri и текстуален приказ на Макфест 2016-та. Ова се само дел од реализираните подготовки за годинешново издание на Штипскиот музички фестивал. Ново, односно нешто што не се случувало откако престана интернационалните настапи, се шоу програмите на крајот од секоја фестивалска вечер. На првата вечер планираме да настапи групата на Джими Роджерс од Австрија, значи неговиот бенд. Полуфинална вечер шоу програма ќе има Биг Бендот, подготва специјална вечер за Макфест, со композиции кои што се препознати за нашиот фестивал. И третата или финалната вечер ја отстапуваме на дамата која што на некој начин е символ и да не речам, да не биде пежоративно сватена мојот изјава маскота на Макфест, тој е господијата Хелена Благне, првиот победник. Еве, денеска дефинитивно договоривме таа доаѓа и ќе настапи во оној ревијален или шоу програма. По завршувањето на полуфиналните и финалната вечер, она што ќе се случува е дека сите заинтересирани кои сакаат да ги слушаат учесниците кои ќе настапуваат на фестивалот, можат тоа да го сторат само на едно место, во летната бавча на Дом на млади. Летната сцена веќе е опремена со познатиот чадор во летната бавча и тука ќе бидат реализирани полнокни забави со учество на учесниците на Макфест, сите ќе бидат таму, Биг Бендот ќе биде исто така на располагање и знаете како изгледа тоа кога ќе се расположат уметниците во една слободна, лежерна атмосфера. Мислам дека Штип ќе живее со Макфест, еве оваа година, после толку години, 24 часа во тие 3-4 дена. Оваа година Макфест ќе се случува на 2, 3 и 4 јуни. Антологија на жени поетеси од Штип е најновото дело кое треба да се појави како дел од иставачката дејност на Штипската библиотека Гоце Делчев, а кое ќе содржи поезија напишана од штипски авторки. По тој повод Штипската библиотека распиша јавен повик за пријавување. Ги покануваме сите да достават по 3 песни и кратка биографија до нашата установа,
на слободна тема. Истите ќе бидат разгледувани од страна на комисија. Истите треба да има, значи, објавувано песни, било во печатена форма или во електронска форма. Ученици од музичкото училиште Сергеј Михајлов од Штип од класата на професор Славчо Величков настапија во Кочани, свиреа дела од познати композитори, а публиката беше воодушевена од нивниот настап. Композиции од Рахманинов, Брамс, Менделсон, Шопен, Леви, Лист и други познати композитори беа изведени на концертот што се одржа во Основното музичко училиште Ристо Јоруков Кочани. Настапија средношколците од Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов од Штип од класата на професор Славчо Величков. Публиката остана воодушевена од настапот на учениците, кои иако се втора, трета и четврта година во Средното музичко училиште, свиреа како вистински професионалци. На концертот настапија учениците Благица Арсова, Александра Здравева, Стефанија Миткова и Дарко Арсов. Нивниот професор, магистер Славчо Величков, задоволен од настапот на учениците, не можеше да го сокрие задоволството од изведбата на своите ученици, кои се подготвуваат за учество на државен надпревар. Така да ова не е една генерална проба пред државниот надпревар кој следи овие 2-3 дена, па така учениците успешно настапија вечера, бидејќи сепак тоа се ученици кои се во средно училиште, а материјалот кој го работат и го свират е доста посложен и потежок. Но успешно го представиат, ја представиат нашата работа и успешно направија еден концерт. Учениците кои што настапија во Кочани досега имаат учествувано на повеќе државни и меѓународни надпревари и носители се на повеќе награди. Гости на концертот беше Митко Гошев на труба, ученик во класата на професор Баже Костадинов, а во пијано соработка на магистер Благој Чаристов. Мејдеј фестивал за прв пат ги отвора вратите на хаос и техно музиката во Малешевијата. Ќе учествуваат врвни техно и хаос артисти од регионот. Фестивалот ќе се одржи на 14 мај во паркот во Бирово со почеток во 21 часот и ќе трае до раните утрински часови. Мејдин фестивалот, што на 14 мај ќе се одржи во Берово, ги отвара вратите на хаос и технокултурата во Малешевијата. Настапот е креиран да го подигне урбаниот дух и да ги доближи светските музички тенденции во регионот. Организаторите решија да ја отворат првата страница од ово исклучително доживување и за прв пат да внесат значајни хаос и техноартисти за да ги задоволат фановите на оваа култура во Берово и регионот. Тоа сметавме дека ваков тип е потребен на општина Берово и на Берово како туристичка дестинација. Самиот избор на музиката и на типот на фестивалот дојде од тоа што една група на млади луѓе го има потреба од ваков фестивал. Јас лично со мои сограѓани се среќавам на некои од големите фестивали кои што се организираат во регионот и така се јави оваа идеја. Почнуваме, стартот на овој фестивал е многу силен, значи го поставивме концептот фестивалот да може да се развива и во следните години. На првото издание на Мејдин фестивалот ќе настапи регионалниот месија на технокултурата Марко Настич од Србија и нашите диџеи Феки Фарис и Борче Панов. За оваа година имаме многу силни артисти, значи главен диџеј или главен музички артист е Марко Настич, човек кој што можам да кажам ги стави основите на техно музиката во регионот, на Балканскиот регион, не само во Србија. Тој е еден од најзначајните артисти во овој регион и наша чест е што ќе ни гостува на првото издание на Мајде фестивал. Значи на Берово му требеше фестивал од ваков тип, технокултурата и културата за хаус музика тука е непозната. И добро е што има еден ваков настан како фестивалот Мејдеј, за да дознаат младите, бидејќи не се запознаети со оваа култура, да видат нешто поразлично, освен секојдневните некои музички стилови кои што се присутни тука. Чест ми е и задоволство што и јас сум присутен тука и ќе настапувам со мој сет, со големиот избор и квалитетните диџеи кои што ќе настапат на Мејдеј фестивалот. Затоа ги поканувам сите љубители на технокултурата и на техномузиката да присуствуваат тука, бидејќи еден ваков настан од ваков тип не се пропушта.
Организатор на фестивалот е фондацијата Бизнис инкубатор од Берово со подршка на владата на Република Македонија. Средствата се добиени преку повикот за подршка на невладините организации. Маж беше застрелан од полицијата откако прободе со нож 4 лица во Американската сојузна држава Масачусет. Двајца од прободените починале, а убијецот исто така. Инцидентот се случил во градот Тонтон, на околу 65 км јужно од Бостон. Пред да ги нападне луѓето во трговскиот центар, напаѓачот удрил со возилото во излогот на една од продавниците. Судот го прогласи Чен Че, 23 годишен, за виновен и го осуди на смрт за убиство со предумисла на 4 лица и нанесување телесни повреди на уште 22 лица во метрото во Тајпеј. Пресудата смрт со стрелање била извршена синоќа, соопшти Тајванското министерство за правда. Трагедијата се случи во мај 2014 година, кога патник во метрото извадил нож и почнал да им нанесува удари на патниците. Се утврди дека напаѓачот бил студент од универзитетот во градот Тајджун. Истрагата покажа дека тој не се наоѓал под влијание на алкохол и дрога. Откажано е преселувањето во Полска на бегалците кои во моментов се наоѓаат во Италија, денеска соопшти Министерството за надворешни работи во Варшава. Причината е што не успеавме да обезбедиме доволно безбедносни гаранции што се приоритет за полската влада и дека немаше можност за соодветна проверка на кандидатите и потврдување на нивниот идентитет, посочи Министерството. Во рамки на Европската програма за пререгистрација на нелегалните мигранти кои пристигнаа во Европската унија, Полска минатото лето презеде обврска во следните две години да прифати 7000 бегалци. Емил Павлов, единствениот освојувач на бронзен медал на Европското првенство во карате кое се одржа во Монпеле, Франција, по повод постигнатиот успех, денес беше на прием кај градоначалникот на Штип, примариус магистер Илчо Захариев. Значи, прво, да му честитам на Емил Павлов за изворениот резултат на Европското првенство, каде го освои третото место и бронзениот медал. Вообичаено стана, кога го праша Емил Павлов и браќата Арсовски како тренери или како спортисти, да кајде да одат и носат медали, и тоа не е вообичаено. Ние како општина мораме да ги подржуваме таквите спортисти, бидејќи тие на вистина се наша гордост. Општината одлучи да го награда Емил Павлов за освоениот бронза медал со 30.000 денара. Тоа е еден од нашите најдобри спортисти во Република Македонија и милоште од нашиот град. Општината ќе го помогне униот клуб, така да мислам дека резултатите нека бидат потеки за сите оние спортисти во нашиот град, да го следат неговиот пример и да ни носат многу успеси и радост. Благодарност до градоначалникот за овој денешен прием и за наградата по повод мојот освоен бронзен медал на Европското првенство во Монпелје, Франција. Драго ми е што во континуитет продолжувам со добри настапи и добри резултати и се надевам дека така и ќе продолжам и дека од светското првенство во Австралинц во месец октомври ќе се вратам и отаму со значен резултат. Емил Павлов најголемата подршка ја има и од неговите тренери Жарко и Сашко Арсовски, кои што велат дека интензивно се подготвуваат за сите предизвици кои ги очекува оваа година. Оваа година почна многу тешко, значи доста беше тешко да влеземе во репрезентација како надпреварувачи. Кога веќе влеговме, ние веќе бевме во полна форма и тоа го докажуваат резултатите што сега ги направивме, посебно нашиот ученик Емил Павлов, кој што е во можеби досега во негова животна форма, во неголема форма, кој што стана трет на Европското првенство. Едноставно тоа е моментално не само можеби во неговата категорија најдобар во Македонија, можеби еден во недобрите и во Европа и во светот. Најпрво голема благодарност до нашиот градоначалник за наградата. 2016 година исто така е успешна за нас, за Македонија, посебно за карате клуб Штип и за нашата општина. Веќе наредниот предизвик за Емил Павлов и неговите тренери Жарко и Сашко Арсовски е веќе во октомври на светското првенство во Австрија. На неколку дена пред стартот на вториот Грен Слем во 2016-та Ролан Гарос, дел од тениските асови анализираат за тоа кој би можел да ја подигне титулата.
Првиот светски рекет Новак Джокович, кој се уште нема триумфирано во Париз, помалку изненадувачки фаворитската улога му ја препушта на Рафаел Надал, кој минатиот месец во Монте Карло го освои својот 28-ми мастерс во кариерата. Джокович претходно објави дека победата на Ролан Гарос е еден од приоритетите на оваа сезона и кој никогаш не го освоил Френч Опен и затоа му е неопходна подршка од голем број навивачи. Ролан Гарос ќе се одржи од 22 мај, а ќе трае до 5 јуни. Ова беа сите содржини за централното издание на Дневникот на Канал Плус Телевизија. Довидување до Дневник 3 на 30 на минути пред полноќ.